Денеска последен работен ден од оваа година. Во заеднички посета со директорот на Обшта болница сме да ги посетиме најмилите, најмладите на детско одделение, да им подариме по една символика по едно кесенце и да посакаме побрзо оздравување. Нормално наредната година да сите дечиња ни бидат среќни, задоволни и да ни бидат здрави и прави. Морам тука да кажам дека и луѓето од персоналот и луѓето кои се сместени заедно со дечињата се на една добра амбиментална ситуација, така да задоволни од тоа што ги имаме. Сепак, нашата болница е болница од регионално значење, кај што треба да имаме еден респект и да можеме да дадеме повисоко ниво на услуга. Најпрво се заблагодарам до градоначалникот на општина Кавадарци и до локалната самоуправа за ова, за овој несебичен гест што го направија спрема дечињето од детско одделение. Грижата за најмалите во нашата болница е приоритет. За таа цел, од 1 јуни оваа година, 2018, за прв пат во нашата болница се спроведени профилирани дежурства, што ќе значи 24-часовно ангажирање на специјалисти педиатри од клиничките болници во Скопје и од Штип. Благодарение на нивното несебично залагање, како и на нашите докторки кои што ги имаме вработени во нашата болница, нивото на здравствената заштита се качи на едно повисоко. Уште во првите 6 месеци евидентни се резултатите затоа што бројот на хоспитализација е зголемен на детско одделение, квалитетот на услугата е исто така зголемена, а бројот на транспорти до клиничката болница во Скопје е значително намален. Се надеваме дека нема тука да застанеме, дека се што треба се ќе направиме само за да биде грижата за најмалите на едно највисоко ниво. Воедно ја користам приликата на сите наши мали дечиња заедно од нашиот регион, заедно со нивните родители да им ја честитам новата година и да им посакам многу здравје пред се и љубов. И јас би сакала во мое лично име, како началник на детско одделение и во име на вработените од детско одделение, да се заблагодарам на градоначалникот и на директорот за оваа посета. Сакам да истакнам и да потврдам дека нивото на болничката здравствена заштита од 1 јуни ни е значително подобрено. Тоа го викам и лично, и податоците зборуваат. И сакам во име на сите вработени од детско одделение на нашите пациенти, кои што имаат потреба да останат за време на новогодишните празници, да им го честитаме новогодишниот ден, среќна нова година, и не само на нашите сегашни, туку и на нашите идни пациенти, да им посакаме подобро здравје, среќа и успех во новата година. Исто така, сакам да се заблагодарам од мое лично име и од име на сите вработени на детско одделение и до матичните лекари во општините Неготино и Кавадарци на здравствената заштита која што ја пружаат и која што овозможува да бидеме ние тоа што сме денес.